Не знам дали знаете, Дупчо Георгиевски исто така сакаше да биде председател на Сорос. Дакле, проблемот за Сорос беше одамна постоен, 91-а, 2-а, и 92-а, во кругот на кандидатите бев и јас. Милчин и јас бевме заедно. За... Да, бевме заедно и во Виена и така натаму. Да. Беа, не знам дали знаете, Дупчо Георгиевски исто така сакаше да биде председател на Сорос. Дакле,